Ние во текот на изминатиот ден објавивме повик, јавен повик до сите граѓани, односно до целиот медицински персонал да се пријават доброволци за упатување кон местата кои што се погодени со земјотресот. До вчерашните, до касните часови имав еден список од околу 150 доброволци, здравствени работници, кој што е огромна бројка и покажува колку нашиот народ е спремен да помогне.